Спаси ги, Господи, помилуј сите благочестиви христијани кои овде присуствуваат и се молат, и запази ги под Твојот покров, во мир покори им секаков непријател и противник, дарувај сѐ што просат за спасение и за живот вечен. Да се прослави од стихиите, луѓето и ангелите, видливи и невидливи, Твоето пресвето име со Отецот и Светиот Дух, сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Мир на сите. И духови твоему. Вашите глави приклонете ги пред Господа. Тебе, Господи. Наклони го, Господи, Твоето уво и послушај не. Ти кој си благоволил да се крстиш во Јордан и си ги благоволил водите. Благослови не сите нас што со наведнати глави означуваме слика на покорност и достојне, преку причестувањето таа вода да се исполниме со Твоето светување, а тоа да ни биде, Господи, за здравје на душата и телото. Зашто Ти си нашето светување и Тебе Ти вознесуваме слава, благодарност и поклонение со Твојот беспочетен Отец и пресветиот и животворен Твој Дух, сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Во Јордане крштајуќа Тебе, Господи, троическо јави ся поколение. Родителе, во нас свидетелство ваше Тебе, Именуја. Иду во вид негово име, и се укружение. И мир просвети слава Тебе. Во Јордане крштајуќа Тебе, Господи. Спремајте се! Јави ся поклонение. Родителе, во глас свидетелство ваше Тебе, возљубленаго Тя Сина именуја, и Дух во виде голубиње, известоваше словесе утврдение. Являй ся, Христе Боже, и мир просвети слава Тебе. Родителе, Бога свидетелство ваше Тебе. Ајде, Илија! Тя Сина именуја, и Дух во вид голубине, извествоваше словесе утврждение. Являй се, Христе Боже, и мир просвещей, слава Тебе. Во Иордание крещающийся Тебе, Господи, Троическо явися поклонение. Родителе Бога, свидетелство ваше Тебе, возлюбленного Тя Сына именуя, и Дух во виде голубине, извествоваше словесе утврждение. Являй се, Христе Боже, и мир просвещей, слава